Во уште едно издание на Лица и дела. Овој пат ова издание го посветувам на поезијата, на пишаниот збор, на уметноста, како дел од литературата е автоматски дел од уметноста. А за таа цел, за пишаниот збор во текот на времето, од каде се црпи инспирација, мотив, и нели како влијае нашето минато врз сето она што го правиме сега па еднината. Разговарам со госпоѓа Мирослава Бадаревска или позната како Викторија Македонска, тоа е нејзиниот псевдоним и под тој псевдоним се подпишани сите нејзини поетски изданија, односно збирки поезии, а затоа ќе разберете нели подоцна. За таа цел и посакувам добро дојде на госпоѓа Мирослава Бадаревска. И драго ми е што еве и вие нели гостувате во Лица и дела, меѓутоа имаме ние и плюс уште еден повод кој што подоцна ќе го споменеме. Благодарам. И јас сум пресрекна што веќе се наоѓам во некоја телевизиска куќа, зашто до сега тоа не ми се случило. Мислам дека без оглед што годините течат, имам 73 години, јас се уште се надевам дека имам време за се. Родена сум во Скопје, стара Скопјанка сум, на почетокот живеев во центарот на градот до катастрофата, а после тоа отидов не во Чаир, бидејќи куќата беше срушена. И во главном во Чаир почнава почетоците на моите пишувани работи, а задоена сум уште од мајка ми и татко ми, кои на моето детство го организирава така што постојано ми кажувава приказни, песнички. Непрекидно во нашата куќа се читава книги и многу допринесе за мојата наобразба. Многу бев одушевена уште од најмалите години од Васил Куновски. Он е по мене еден од најдобрите македонски детски поети. Неговите песни се лесни и достапни за децата, така и јас се обидував моите 8 книги, уствари 9 веќе, книги да бидат лесни и достапни за децата. На почетокот секоја книга детска имаше 100 песнички. Последната книга што беше е во вид на Боенка. Поред песните се наоѓаат и сликовници, обични цртежи кои се не сум ги нацртала, сум ги преземала од компјутер, за да можат најмалите да се заинтересираат и прво да набојат, а потоа и да нешто прочитаат што ќе ги привлече и ќе ги натера да сакаат да читаат. Да. Зашто се во животот и читањето, и јадењето, и зависностите, и лошите работи, се станува зависност. Ако почнете со нешто и упорно го терате, тогаш станувате зависни од сето тоа. Тоа е моје гледање на животот. Тоа е во природата на човекот. Да, тоа е во природата на човекот. Тоа е као почеток на моето творештво. Првата книга ја објавив 76-та година, носи наслов «Сонливи шепотења». Направив една мала пауза, малце поголема пауза, во 93-та година се јавив со книгата Добро, не... Да. Во ред, ќе спомените и подоцна, не е никаков проблем. Се јавив со две книги, 93-та и 95-та Камена Езија. Прилично рано. Да, за возрастни поезија. А после тоа паузира, бидејќи немав средства и никој немаше да ми подаде рака, стопирав до 2017. Јас имам заради сето тоа една песна,
Во животот со дигната глава навлегов, во борба за среќа со години бдеев, сретнував луѓе со раширана дланка, но не наоѓав човечност. Луѓе одмазда со перо спремам за да се надживеам себе си. Тоа е моја мотивација, инаку као мотив секогаш поаѓам од Конески песните и неук си мислев тие така се јавуваат. Сега се вртам, гледам, делата обврзуваат. Моите почетоци ме обврзуваа да продолжам, да го трасирам патот низ кој минувам, а животот е краток. Еден ден остануваат само оние работи што сме ги создале, уметноста да. И она што не воздигнало. Друго се заборава и го снемува. Поготово богатството. Ич не е важно кој колку има, кој колку направил. Ако не направи за да остави на следните генерации нешто, никогаш не ќе има свој траг. Токму така. Споменавте за вашето потекло, нели каде сте живеле пред катастрофата 63-та, беше? Што ќе ни кажете за вашата рана младост, спомените и нивното рефлектирање во вашиот светоглед и вашето творештво денес? Рака ми подадова Евгенија Шуплинова, пред катастрофата кратки ово дружење имапи со Бистрица Миркуловска, со ово тоа се сите Даница Ручигај. Тоа беше пред катастрофата, кај што ме упатива како да пишувам. Да. Така почнав во Колибри да објавувам песнички, тогаш не го сакав своето име Мирослава и објавував као Мирјана. После издавањето на првата книга, како Викторија Македонска, тоа го направив заради семејните прилики. Јас постојано ги објавувам своите дела под тој псевдоним, кој се уште ми носи многу непријатности во ова невреме, зашто се обидував и преко Министерство да добијам средства за издавање на една детска книга, бе подбиена најверојатно не заради тоа што моите песни не вредева, моите песни живеат и без нивните средства, туку заради тоа што го носам псевдонимот кој на некого не му одговара. Нема ништо да ме спречи да продолжам со сето тоа што го правам. Горда сум на самата себе си, задоволна сум со себе животот. Јас сум мајка на 5 деца, на многу внуци и правнуци и може би е тоа мотив за јас да пишувам детска поезија, веќе имам 1000 песнички за деца. Тука со различита да тема. Некој да. Детска рака поздрави праќа, љубов ги краси дечињата наши, вртоглави стихови за Палавковци, стои една песничка за детска душичка, дајте шанса на детството. Така се во тој стил пишувани. Да. Стихувана Боенка, волшебно детство. Децата ги сакам. Тие се моја инспирација. И никогаш ниедно дете нема да ме повреди што и да направи. Да. Јас така заради нив пишувам, а се надевам дека тие во секој момент ќе сакаат да ги прочитаат моите песни, зашто се едноставни, лесни и прифатливи. Додека за возрастни пишувам поезија која е тешка и мисловна. Јас велам јесенистичка поезија. Често пати луѓето ми велат дека не можат да ме разберат. Не можат затоа што е тоа од лабината на мојата душа. А мојата душа е од едната страна весела и разиграна, од другата страна тмурна и жална. Во секој случај, кај уметниците е карактеристично една таква подолба на чувствата, како кога се осамени, кога се повеќе со себе, некако не се многу весели и расположени и кога ги создаваат своите дела. Меѓутоа, кога се помеѓу луѓе,
нели се некако најведри, најрасположени, генерално во 90% случаи. Така што, да, познат е тој, нели, еден таков пример на личност, како што вие сега тоа го споделивте со нас. Сега ме интересира околу вашето образование и колку тоа се усогласува со вашата работа на полето на литературата и ние поезијата. Ние бевме многу детно семејство и рано го изгубив татко ми. Додуша, тој изврши некое самоубиство кој остави лош печаток на мене, длабока трага. Така што веднаш потоа почнав да пишувам прво од тага, а потоа од задоволство, од она што го чувствувам да го излеам на хартија. Пишувам непрекидно, пишувам на улица, ке напишам ливче со неколку реда, сега веќе на телефонот, во белешки, и после кога ќе дојдам дома го оформувам сето тоа. Можам и да седнам, и наменски да напишам нешто, што не ми е тешко. Има особи кои треба да им созрее нешто. Меѓутоа, мене, ако ми кажат напиши песна наменска за тоа и тоа, јас ќе напишам. На многу конкурси се јавувам со наменски песни за Мајка Тереза, за Даница Ручига и Акростих, кој многу беше убаво прифатен, за катастрофата, за многу работи, наменски песни пишувам и не ми е тешко, ништо. Да. Меѓутоа, во главно, ако ми дојде некоја мисла, јас ја запишувам, а потоа ја пласирам. Одлично. Навистина е интересно како вие ја задржувате инспирацијата, да, што ја доаѓа во моментот, затоа што тоа е најтешко да се задржи. Многу ми насметаат дека добро, ќе го запамтам ја сетова. Не, телефоните се сега многу добри за тоа. Многу паметно. И веќе ви имате долгогодишно искуство, така што од вас може да се научи многу. Инако образование, бидејќи таква беше ситуацијата, завршив Трговско училиште, кое во моето време беше во двогодишно. Потоа, по сугестија на Бистрица Миркуловска и уште неколку други професори, отидов на филолошки факултет, каде што студирав југословенска книжевност. Не отидов да работам како професор, факултетот го завршив, меѓутоа не работев никогаш како професор. Работев во трговија, бев шеф на самопослуги, затоа што некако ми беше поисплатливо во времето на социализмот да се работи во трговија. Имаше повеќе приходи. Сега ми е жал затоа што тоа ми донесе многу неприлики. Кога отидов во пензија, ова фали, она фали и отидов со социјална помош. Така да... Што би кажала? Годините на работа останава како да не сум работала. Со уличарите и со скитниците. Малко е да се каже жално, малко е да се каже срамото. Јас просто во овој момент не можам да изнајдам ниту еден збор, да, ниту еден израз кој што ќе го опише тоа што вие сте го доживеале, што јас го чувствувам и сметам дека секој разумен човек ќе го почувствува или го осетил на своја кожа. Воопшто за тоа, значи, не знам. Јас не, не мислам на сето тоа. Секогаш работите што минале ги оставам зад себе и со дигната глава се движам напред. Не сакам да мислам што можело и како требало да биде. Овој миг правам нешто што мислам дека е исправно, може би се покажува недолично, недобро, лошо или тоа? Многу убаво, меѓутоа јас одам напред со мисла да она што ќе дојде уште подобро биде од тоа што минало. Не ме растревожуваат тие работи. Вика, погубно е трчањето напред. Не би требало. Мислата донесува немир и неспокојство. Донесува болести. Но кога луѓето... се има цел, зошто да не се оди напред? Да, се оди. Меѓутоа, треба да се продолжи секогаш напред. Да, ако е тоа, значи, целта е јасна и ако тоа е двигател да се продолжи понатаму во животот, зашто да не? И да не се размислува за она што луѓето сакаат, да не се тражи многу совети од луѓето, зашто може да се заплеткаме во тој
во таа мрежа на... Од одредени, на... да. Кој што се исто мисленици, кој што секогаш треба да се, да се поведуваме по срцето и мозокот. Да. И сега ме интересира, освен поезијата за деца, вие најчесто, мислам, вие пишувате и поезија за возрастни, но... сега некој кога се споменува поезија за возрастни, веднаш им доаѓа она љубовна поезија, да, некои такви чувства. Кај во вашиот случај за што конкретно става? Поезијата во мојот живот за возрастни е претежно мисловна поезија за љубовта, животот, размислата. Меѓутоа имам и една стихозбирка која многу беше убаво прифатена меѓу македонските читатели, се вика Векоопстојба, каде што го изрази својот револт на ова што ни се случува во денешницата. Јас сум бесна на некои луѓе кои чувствата патриотски и своите видувања на животот ги мешаат со партиските определби. Партијата и чувствата не смеат да се мешаат. Чувството на за жал, кај нас патриотските тие чувствата на, на партиите е селанец. Ако некој се уклучи во некоја партија, рачуна дека не смее да го скине тој ланец, дека мора да се движи напред заедно со тој ланец, дали тоа ќе му биде пранга или ќе му биде нешто што ќе му го уништи животот, важно е дека постои во тој ланец и не се обзира да види што каде е грешката. Во однос на збирките поезија, кажавте, ги имате 17. До сега имам објавено 17 книги поезија, од кои една е патриотска. Така. 8 се детски и 8 се за возрастни. Моментално се наоѓа во обработка, во печатање, припремно печатање, мојата книга со раскази, Виктор Купидон се вика, и го третира прашањето на млад човек од времето на катастрофата во Скопје, кога тој човек ја губи својата сакана. Сушно, се ви пишувате за тоа време и во да, тоа време? За тоа време пишувам и за животот кој он го оставил така да тече без ништо. Живејќи со спомените, така во тој смисол е таа книга, уште две стихозбирки за деца се во веќе во припрема. Едната е скоро и готова. Детска поезија и таа ќе биде со помош на Боенка. А едната детска ќе биде понудена повторно во Министерството за култура, за да си ја опробам среќата и да се обидам да видам дали нешто се сменило и дали некој ги чита сите тие работи што јас сум ги поднела или само по препорака ќе се добијат средства. Нема врска. Да. Во секој случај јас ќе ги издадам сите. Вие ги тие издавате книгите, но од она што го сватив и од контекстот без ничија помош всушност. Не, книгите или... ги издавам самостално. Така. А потоа си ги продавам. Ги продавам секаде низ градот. Веќе сум препознатлива, ме знаат. Децата ги читаат моите песнички. Еве ја тетка Викторија, ќе кажат родителите и ќе си ја купат книгата. Јас сум благодарна на сите мајки што си купиле за, за своите деца книги и на сите млади луѓе што си купиле за девојката, за мајката од моите книги. Со особено задоволство ме припаќаат и ми ги купуваат. Сама ги растурам, што е многу тешко, и во една прилика се случи еден мој пријател поет, кој е признат поет во нашите кругови, нека остане неговото име, тој самиот ќе се препознае, во едно друштво кај Јоле, огромна маса со храна, јадева и пиева, и кога им понудив да купат моја книга, скоро да ме истерава, рекова дека заработувам. А зошто не, да не се заработува со талентот, кога е Бога даден? Јас не се засрамив, знам да бидам и безобразна, и им одговорив дека
Немам зашто да се срамам ако заработам од она што сум го направила. Ако некој треба да се срами една држава која дозволила моите книги сама да ги растурам за да останат после мене. Во другите земји, напредни земји, книгите се светиња. Книгите ги печатат и им ги растураат, а парите им ги праќаат на сметка. А јас ако продавам новини, ако продавам мои книги, што е многу убаво, ако продавам обични шишиња, пластични да соберам, и тоа е заработка. Тоа е докажува мојата вредност. Тоа да. Докажува дека јас не чекам никој да ми даде и никој да ме помогне. Она што ќе го зацртам, го правам. Но денес некако вредностите се изместени, да не кажам дека се наместени обратно од она што предходно го знаевме и поодамна. Така што мене од една страна непријатно ми е кога слушам вакви искуства, а од друга страна ми е сосема нормално на ваква денешница, нели, во вакво време во кое што живееме, да слушам таков коментар. Според мене да се живее од талентот е најголемиот благослов, па на каков и да е начин. Кога средината е фина, кога средината е убава, кога средината ги прифаќа талентите и убавините на една душа, на човекот, на уметникот, тогаш не е никаков проблем секој да појде и своето дело да го понуди, ајде да кажам, чисто поради, ете, да биде повеќе расширено, нели да се види неговата работа. Да. И нормално постојат и коментари со кои што јас сум се соочувала како уметник, ликовен уметник и така натаму, кои ќе ме прашаат, па зошто ти не си ги продаваш своите дела или да поидеш ваму, да поидеш таму? Како ќе те дознаат? А ако поидеш да ги продаваш, тогаш зошто така, зошто не вак? Да. Секогаш другите страни имат да кажат многу работи, кои што може би се неуместни, може би не е во на место, но јас сметам дека вие и со вашиот ведер дух треба да продолжите понатаму, тоа треба да се цени, да се вреднува и се надевам дека после емисијата некој ќе го види ова, ќе го вреднува, ќе го цени, па ќе ви се даде простор, еве да осетите и вие во вашиот живот дека некој се грижи за вас, дека некој ве поддржува и да имате уште поголема мотивација да работите. Да не ви биде мотивација само оние секојдневни работи што ги гледам и да се навраќате во минатото во некои моменти. Еве еднаш нека ви биде човештината. Мислам дека најголемите уметници и најголемата уметност живее после уметникот. Та, нека не биде сега, нека биде после мене. Ама јас ќе постојам и ќе живеам. Living through the darkness, I see the shadows.
probava. И сега малку да одиме на една, да речем, поведра страна на, на овој разговор, каде што вие брилирате и со вашите творби, настапувате на поетски манифестации. Дали е тоа онлайн, како што е сега во последно време? Или... Последнава година е онлайн, инаку јас учествувам на манифестации во Македонија и надвор од Македонија. Студира книжевност, каде што има под А македонски, под Б српско-хрватски и под С словеначки. Пишувам на српски јазик, најчесто, и застапена сум во зборници низ цела Југославија. Одам во Нови Сад, во Смедерево, во Белград, во Ниш, во Бојник. Секаде одам. Ако пратам веќе една творба да биде, и ако таа се објави, јас одам на тие манифестации за да ги спочитувам тие луѓе што ми ги дале тие можности. Осим тоа, секогаш се трудам во своето одење да ја представам Македонија во полна смисла. Секогаш сум со развиорено знаме на нашата земја. Со Македонија. Македонија ми лежи во душата. За мене нема друго. Македонија постоела за мене, постои и ќе постои. Господ ни дал работи кои можеме да ги поднесеме. Ги дава на најхрабрите луѓе, најтешките работи. И знае дека тие ќе ги остварат тие работи. Така и јас со таа мисла секаде стигнувам, секаде ја промовирам мојата земја сакана и задоволна сум без оглед што пишувам на српско-хрватски јазик. Јас секаде сум добродојдена низ цела Југославија и секаде одам. Да, па оваа година немаше манифестации, само во, во јануар, 17. Фебруар бе во Бојник, во Србија, каде што се чествуваше една работа што, што ги покажува луѓето какви се, што ги покажува земјите какви се. Во Бојник беа утепани 700 души во еден ден од бугарските окупатори. И секоја година тамо се одржава манифестација Крвави фебруар. И јас сум постојано учесник на тој Крвав фебруар. Прекрасна манифестација. После бе во, негде во март, пред да се затворат границите во Белград, на Месопотамија, каде што е меѓународна, од Ирак, Иран, Афганистан, само тоа име кажува. Од цел свет има поети. И ми е драго што бе, што ги искористив последните мигови пред затварање на границата. Оваа сабота требаше да бидам во Суботица, но на 31-ви требаше да бидам во овој 31-ви треба да идам за Нови Сад, меѓутоа за жал нема да идам. А многу награди имам и добиено од Србија. Постојано некоја слика, некоја плакета, некоја награда така, обично во книги и слики. Меѓутоа ми е многу драго што јас сум наградувана и на тлото на Југославија, не само кај нас. Да, да. Во однос на онлайн манифестациите, бевте една од учесниците на интернационалната поетска манифестација Сплоти се Македонија. И со вашата поетска творба бевте, нели, избрани како, еве, најпатриотска. Кажете нешто повеќе за темата, за мотивот, за чувствата. Вие кажавте колку видов, е сакате Македонија. Кога го видов конкурсот, ме привлече името на, на конкурсот. Сплоти се Македонија. Ми стана топло на срцето и посакав да се сплотиме македонците од целиот свет. Посакав да има многу учесници, да се слушне гласот на македонците секаде ни светот. Па кога дознав дека има од цел свет, дека секаде каде што има македонци стигнува таа манифестација,
Со особено задоволство ја пратив мојата носталгична песна «Носталгија», која говори за времето кога во Чаир и одева Пајтони, кога мојата баба Младена имаше кафејана, единствена жена која во тоа време имаше собствена кафејана. И сега, кога е испразне Чаир од чаирчани, кога во него нема веќе чаирчани, има само дошљаци кои сакаат да си го прикажат сето она што кај што го зеле како свое. Така да учествував и бев задоволна што бев наградена. Посебно ми е задоволство. Не очекував, нема пријатели некои меѓу вас да речеме, ве се познававме. Моравте да ми дадете награда, да се договорев. Никогаш не правам договор за наградите. Награда е да учествуваш. А сатисфакција е ако ја добиеш наградата. Кога знаеш дека е заслужена. Наградата ќе покаже дека нешто е работено. Да. Дека нешто се покажало. Затоа јас благодарна сум ви што ми ја избравте песната. Така. Благодарам и вам што зададохте учество во манифестацијата. Јас ја постирав и на Фейсбук, зашто обично кога ќе има некоја награда, јас ја постирам песната и која е наградена. За оние кои се вклучени во Фейсбук, не се сите, ама дел од моите пријатели, од оние писатели, песни, поети, да го видат начинот на кој сум ја создала таа творба. Одлично, одлично. Навистина ми многу мило што зедовте учество во манифестацијата и што нормално вашиот квалитет се излезе на површина, се покажа сам по себе. И за тоа говори наградата која што сте ја добиле. Драго ми е што еве сега ве запознавам лично и тоа е редно да го кажам, што прв пат ве гледам, нели се среќаваме во живо и тоа во мојата емисија. И понатаму, нели, како ќе творите, имате простор во нашата емисија, да дојдете да се поразговараме. Едва и чекам да ви излезе збирката раскази. Благодарам. Затоа што, освен што сакам поезијата и прозата, премногу ја сакам, ја ценам, ја почитувам. И како љубител, и како македонист, и како еден, може би, книжевник. Еве, и јас пишувам по нешто. Да. Мала, од многу млада, но се надевам еден ден ке издадам збирка, онака јас како што сакам да изгледа. Така е. Делата издадени го чуваат јазикот, ја чуваат културата на еден народ и го водат напред. Токму така. Затоа сите ние треба, ако имаме некој талент, да го надградуваме за да ја оформиме убавината на оваа земја. Да. Токму така, една руска позната поетеса, Джина Марина, и беше името, сега на презимето не се сеќа, меѓутоа таа е позната руска поетеса и живеела некаде помеѓу Првата и Втората светска војна. Значи, има и таа изјавено, и тоа до ден денес се пренесува. Без разлика дали се однесува за поетот лично кој што го кажал тоа или се однесува на другите поети, сега јас парафразирам. Важно е да се пишува цело време, да излезе сето тоа од луѓето. Јас исто така. Постојано и константно да се пишува за да не се запре никогаш за тоа што секогаш тоа е како еден непресушен извор кој што донесува многу убавина. И со надеж дека на сето тоа ќе се приклучат и оние кои што можеби никогаш во животот не ни помислиле дека ќе станат дел од сето тоа. Но да. Марина Светаева, сега се сетив на презимето. Навистина еминентно име, тежок живот имала, нели? Се случило што се случило, но до ден денес таа е муза. И таа е инспирација за многу поети, и не само во незината земја, туку и пошироко. Сега скоро баш со таа приказна дојдов, нели, во некаков контакт и ме инспирира и навистина
Јас ја сакам поезијата, но секој ден се подлабоко и подлабоко навлегувам. Навистина ми е драго и кога ќе се сретнам со личности како вас, кои што сте навистина искрени и цврсто стоите и го одите вашиот пат, што е доказ дека без разлика на возраста, без разлика на времето, секогаш треба да се истрае и никогаш не треба да се заостанува. Да. Сега... Зашто само многу малку се чита, младите се повеќе свртени кон компјутерите, ако, нека. Ама да го користат како извор за убаво нешто. Компјутерот е иднината. Меѓутоа, книгата прочитана остава длабоки траги во душата. Убавите зборови ја оплеменуваат душата. И жал ми е што во училиште не почињат да тражат од младите повеќе да читаат, повеќе да се наобразуваат во таа смисла. Да. Физкултура имаат на улица, непрекидно се. Да. Музика која сака да пее, пеат. Да. Не, понекогаш наши, понекогаш па и странски автори пеат. Меѓутоа, историјата ја учат, па утре пупу не важи. Така му дојде. Јас би географијата исто така со мали изместувања ќе биде и она што го научиле може би пак нема да важи. Меѓутоа, песната, зборот на поетот би требало да ги потикнат да читаат. Читањето носи задоволство, читањето носи голема сватисфакција за секој еден. Тоа е трајна вредност. И го оплеменува секој човек. Денеска, за жал, се случува да полагаат и студентите онлайн. Да. Или со... вака или онака, со прашања. Не може така. Еден студент на правен факултет треба да биде оратор, да излезе и да грмне кога ќе излезе. Токму така. Да зборува, за да се растре со зидовите кога ќе зборува. Да го брани со најголема сила својот клиент. Да. Наставникот треба да излезе во оделението и кога ќе каже една песна, да ја каже со гордост. На децата да им блее доверба, да посакаат да ја научат и да ја рецитираат. Е, дури тогаш ќе биде се како што треба. Да. А како што споменавте во врска со историјата, за приликите на времето во кое што живеел Коста Солев Рацин, многу повеќе сметам дека научуваме од неговата поезија. Кога се гледа од тој аспект животот, приликите, што се случувало, каков бил тој, луѓето мислат дека само Бели Мугри, родолюбивата да. Поезија, Бели Мугри едно мала книгичка, но научили тој започнал на српски три. Јазик да пишува да. И така натаму, нели, колку што нели, знаеме сите што се случило да. Со Коста Солев Рацин, колку што било дозволено, толку создал, меѓутоа до ден денес му живее на тоа што поезија. Го создал за да живее и во наредните и кај наредните тоа си живее и ќе си живее. Да. Тоа заради, останува. Заради него и такви како него треба пеш по светот да појдеме. Да, да, да. И да ги разнесеме сите наши убавини. Да постојат, да светат како светилки низ патиштата и да го осветлуваат патот на наредните генерации. Так, апсолутно е така. И оно што вие го правите, еден ден ќе си ја најде својата намена и местото и сега го наоѓа, но... Моите книги постојат. Како, колку и да се изгубат, еден дел ќе остане. Само делата го надраснуваат човештвото, така што ние... Нема од што да се плашиме од некој што создаваме. Јас кога ги продавам своите книги, им велам, земете све од песните, фотокопирајте ги, дајте ги по градинките, дајте ги во предучилишните установи, дајте ги на децата, нека ги рецитираат и читаат. Употребете ги, кажете дека се мои, ама нека ги рецитираат, нека живеат тие. Да, да. Затоа јас создавам... не сакам да бидат тие затворени. Да. Нека бидат препеани од тој што може да ги препее. Нека бидат компонирани од оној што може да ги компонира.
нека живеат. Јас ги создавам за моите дела да живеат. Не да ги затворам во една крлетка и да седат затворени внатре. Токму така. Пред самиот крај, која е вашата порака до гледачите? Да читаат. Да читаат, читањето е стварно убава работа. Во автобусот нека не се караат, него нека читаат кога патуваат. Токму така, може би ќе се заштитат по-добро. Кога се дома, ако не можат да заспијат, нека го фрлат лексилимот. Нека земат една книга, нека почнат да читаат, ке заспијат со убава мисла. Токму така. Тоа некоја случајност, што јас не верувам во случајности, мојата баба се викаше Мирослава, потекнуваше од Врање, Србија, и баба ми никогаш не пиеше апчиња за смирување, пред спиење секогаш читаше книги. И тоа е жива мистина. Да, јас исто. Да. Имам 73 години, може би стареам, меѓутоа, мене ми е духот млад. Јас сум задоволна со самата себе си. Токму така. И сега пред да завршиме нели со ова издание, јас ви го подарувам ова моето прво CD, музичко, Lights. Благодарам. Или во посебно светла. Ми е задоволство. Убав е и мислам и самата. Да, дизајнот, тоа да, е во соработка е со мојата сестра и зетот, кој што го, нејзиниот сопруг, нели, го изработија по моја сугестија, затоа што ете, јас едноставно одбрав така да изгледа и тие ми излегува во пресред. Исто така ви ја подарувам и ова убава збирка раскази, приказни за Даголот на Мате Спасовски. Тоа е млад автор и тоа млад 11-12 години кога ја создаде, а денес е средношколец, 16 годишен и се уште создава. Благодарам. Сигурна сум дека ќе ви се допадне, а за моето CD се надевам дека ќе ви се допадне. А ова е Македонска империја на Георгија Ѓорѓа Танасовски. Јас веќе ја имам, ама ова ми е посебно драга, бидејќи ја добивам тука. Ви благодарам. Инаку, влюбена сум во својата земја, во својот народ, во својот код да. И својата одлично, историја. Одлично. Исто народ, како и јас, без историја, не може да обстане. Токму така. А ние имаме историја која треба да си ја сочуваме. И традиција, и култура. И све имаме. Так. Само треба да ги сочуваме достојно. Да. Ворет, јас уште еднаш да ви се заблагодарам за учеството и што одвоивте време нели да ни дојдете да ни гостувате во Лице и дела. Во наредна прилика се надевам скоро кога ќе ја завршите да. Уште еднаш. Благодарам. Едва и чекам да завршите збирката раскази, да дојдете да проговориме малку повеќе за тоа, затоа што е, нели, темата е интересна, вие сте таков лик, таков карактер кој што навистина инспиративен. Ви посакувам се најдобро и повторно се видиме. Благодарам. Посебно ми беше задоволство што сум овде меѓу вас, што сум меѓу гледачите кои гледаат телевизија. Без оглед сега што е вакво времето, па имаат повеќе време од седење дома да гледаат и телевизија, и да читаат, и да слушаат музика, и се што е убаво да прават. Да. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам. Благодарам на сите гледачи. Ви благодарам и вам што секоја сабота сте со Лице и дела на ТВ Сонце. Ви посакувам се најдобро, добро здравје и довидување до наредната средба.